Температурите над 25 степени се аларм за организмот. Не шокирајте го со многу калории и веднаш сменете го начинот на исхрана. Што конкретно треба да се менува? Исхраната да биде што полесна, почесто богата со зеленчук и овошје, секако со многу течности и со помалку калории и мрсноти. Препорачаниот дневен внес на калории варира според личноста, но секојдневно во овој период од годината на жените им требаат 1500, а на мажите 2000 калории. Но освен храната, многу важен момент при високите температури се и течностите, препорачуваат лекарите. Што повише да има напитоци, меѓутоа и напитоци богати со минерали од типот на супи, минерални води и слично, кои содржат електролити, кои би се надокнадувале од губењето преку потењето. Дали сите се подготвени за ова? Па сигурно. Што подразбира тоа менување? Подразбира повеќе салати. Па ќе го смениме, пипери, патлиџани ќе јадеме, како? Месо не се јаде сега. Жешко е многу. Кога дојде лето, се придржавам на тие здрави исхрани. Освен за возрасните, овие препораки се однесуваат и за децата, но колку ќе ги прифатат, одговорност повторно имаат возрасните.